Аре, здраво дечки, 22 часот, се надвига сте дома, се надвига сте добри. Ке ве советувам да си ставите пуканки од вашата десна страна, сокчи од левата и да се посветите 20 минути на оваа емисија, отприлика толку ќе трае. Веќе ја снимивме, затоа можам да ви најавам дека ќе гледате спектакл, нешто што во Македонија не се гледа секој ден. Денес како стуваат Васил Мандаровски и Зоран Василевски или Мандар и Зоки Фаци. Тие што ги гледавте лајбовите кај мене на Инстаграм профилот, знаете дека беа хаварија, дека беа многу интересни, затоа и денешната емисија ќе посветиме токму на хаварија теми. Ќе има пцуење, ќе има и плути разврат, ќе има искрени одговори, ќе има се и свашта, но све освен култура. Е сега, тие што сакате да гледате забава, шоу бизнес и ете, ненормални работи, останете, изгледате емисијата и нема повеќе да го тупам, освен читате го сајтот Медиа.мк, пите квалитетно кафе од Кабашон, преку кој што можете и да заработите и дефинитивно секојдневно посетувајте го сајтот sanik.com.mk заради тоа што секој ден има некој новитет и некоја нова локација на секој 3 месеци, јас веќе не можам да ги пратам. Останете во текот на емисијата, верувајте ми, ќе се забавува. Одиме. Драги гледачи, 22 часот, нов термин заради тоа што денес имаме специјални гости од мојата лева страна, Зоран Василевски, од мојата десна страна Васил Мандаровски. Пред да почнеме со емисијата, треба да ги најавам. Зоран Василевски доаѓа како представник на LGBT заедницата, а супротивставено мислење ќе има Васил Мандаровски, кој што е против ставовите на LGBT заедницата. Знам дека сте добри прво. Да. Одлично. Добро дојдовте. Зоѓе, кажи ми, дали има простор во Македонија за таквите лица и дали имаат нормален живот? Искрено, ја, нели, беше тоа ги паради, ја тоа не подржувам, искрено. Затоа што има се да парадираш да кажеш каква ти е сексуалната ориентација, затоа за мене е смешна работа и че тоа го прави светот. Па зашо тогаш таа шториња со муцки, со ова, со она, со тера? Па види, тоа е дел од мојот имидж. Па како не ги поддржуваш, а дел од тоа? Не беше дека јас да парадирам на улица. Па ти нема да парадираш сега го пошто ќе добиеш безбол палка, ама. Зашо? Нема што ти полека господин. Не што полека, добро ајде. Кажи Мандар, Васил, дали вие ги подржувате така? Не, не, категорично. Ја мислам дека оне дело тоа, ама се крие. Не, не, вие види, види. Јас со него не можам ни да разговарам на оваа тема. Прво не би сакал, знаеш. Второ, не ги поддржувам категорично. Дали сметаш дека таквите луѓе сепак имаат исто право на живот? Не, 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 право на живот имаат, ама дома такви работи. А зашо палки? Палки затоа што, како што кажа, ти не ги поддржуваш по улица, се шета, дете, па... не може со курот диде да ми шета по улица, бе, дете има мало... Абсолютно, ја тоа го поддржувам, значи не може, биде шетат голи. Ама не можеш, нормално. Си има право на свој живот. Тук, право на свој живот, дома, курот, по улица... Си извинувам, но јас сум тук водител на прашање. Добре. Долго би имало избори, сега ме во 20-та да добијам одговор, и се кандидира градоначалник или председател или премиер, како сакате, кој што е гей. Дали би го гласале? Апсолутно да. Не. Јас како конзервативец, како десничар. Оле, ВМРО-вец. Помаровец? Не, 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 не. Да се разбере. Значи молим те. Значи у партија да не за. Хајде ќе ве замолам. Хајде ќе ве замолам. Драги гледачи, започнуваме хумористично, малку да се зезаме, се надам дека ќе имаме добра емисија денеска. Го менувам малку концептот на стартот, нема да имаме игри со карти и нема да имаме бим базот. Туку треба да видиме дали вашите умови се барем слични кога се размислува на тема секс. Еа бој. Затоа денеска емисијата ја гледате по 22 часот, затоа што ќе зборуваме за секс, ќе зборуваме за многу интересни работи и нема да има вак на јазикот, така. Многу интересни работи. Курови пички. Стефан, ја морам први, кога пред да почнем емисијата, да ти кажам дека имаш многу големи фанови од Микаса. Сега сигурно не гледаат и морам да ги поздравам цел тим. И официално станав менеджер на Микаса Бенд. А се здрави и живеат, чим си направи ваква прекрасна реклама, јас си Васил... Ке си платат се! Не, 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 не. Мислам дека ќе не гледаат сега, јас си Васил заслужуваме една убава вечер. Така е, од мене. Романтична или каква? Со две курви. Ке дознаем со текот на емисијата. Дали може да започнем? Еве имаме 10 прашања во првиот дел, потоа одиме со Илли Луто Пиперче да видиме ова треба да ми го одговарате двајцата. Еве прво. Стои, треба во исто време или слободно спротивставени мислења исти мислења? Не, не, дали треба во исто време? Не мора исто. Еве, која македонска пејачка е најатрактивна? Еве Зоки, ти си 20 години дел од шоу бизнисот. Според тебе која? Во моментов. Во моментов. Нема таква. Па, се слагам искрено, не ви текну еда. Нема никаква, никаква атрактивна некоја. Ако од секогаш било, онака Елена Листевска била најтака некако представителна, иначе моментално.
Lina Peovska ne je loša. Pa dobro, ma ti je sad... Ne mnogo seksijama... Ja pa drugarka mi je, dobro be, Lina! Lina, ajde Lina. Lina, da, okej. Okay. Evo vi mnogo interesno prašanje koje što treba da go razmislite. Koji makedonski političar izdržува најдолго во кревет? Од кај да... Али Ахмет. Од кај да е шпати? Па цел живот не бе. Аха... 20 години на власт. Па сите не бе колективно, вака, глобално. Не, сериозно. Ти барем знаеш како сексуален аналитичар да процениш по гестикулација, по фаца. Као ме да шо ме процени? Ти си мандар да така неоткриен талент. Ке видиме нешто. Уште ако си политичар, би било бомба. Па сум, сум помислил да... Што мислиш, колко би издржал мандар? 23 години. 10 минути? 10 сила, да. Зависи у која позиција. Добро, од политичари, например, Христијан Мицкоски, што мислите? Ja, или Зоран Заев? Некако мисле немам за него. Зоран Заев ми е окей лик. Сака да не однесе во Европа, во Европа, ама не му успе, не ќе ке преме се. Ке се натртиме како он шо не трти до сега, така и ние од сега. Одем понатаму. Еве ви ште една пак. Кој политички пар би имал најдолг секс? Тука можете да си направите и спој на политичари. Ја знам кој имал најдолг секс. Али Ахмети Груевски. 11 години се у влада. Беа. А зборуваме за наша жена. А наша жена. Васил, кај оди таму. Мислам Зоки дека кога гледам Зоки вака ми иде на ментор. Маскирани амбиции кон мажите. Апсолутно. Да, не тоа го тврдам, да. Ќе видиме, ќе видиме. Што мислиш ти на пример од политичари кој? Па што? Можеш да си направиш комбинација, не можеш ти не е. Не можам да ја замислам Радмила Шакеринска у долна облека. Не можам да ја замислам. А ни тука можам да ја замислам вас сега што у Задруга, да се викаше министерство. Гордана Јанкуловска? Не, ни подразно. А Катицана? Не, ма јо. Може да што е сега Луѓе Гаданачни, како се викаше? Данела. А, Данела, да, тоа е окей, да. А не ја би ја замислам, да ја замислам со кого би била онака... Па мислам дека овој чеке, како се викаше... Имам јас оваква на градоначалников на аеродром. Муцунски? Он е така сагласен човек. Да, убав пар би биле. Така, така убав пар би биле. Добро, да не мислите. Мислам дека е повисок. Да не мислите дека правиме некаква политичка кампања, ние тука се се за мене актуелни. Не правам ја политички кампањи. Одиме пето прашање, еве директно до вас, мене многу ме интересира Зоки што ќе кажемо. Кое е најчудното место на кое што сте имале секс? На нива. Не, бре, на нива. Живи Господ. На нива. На нива. На нива. И тоа уидризал. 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 Зоки. Ја мислам дека беше штала. Штала? Сереш се. Да. Со коњи? Не, бе со коњи. Па со шо? Па со нешто. Со луѓе, да. Да, беше штала. Е, па добро, близко сме. Значи, Паселска и Дилана. Значи, би се нашле тука сме. Да, ајде видиме до крај може ќе се. Тука парираме. Да, ќе видиме. Нашле во штала, нива, па, тука село. Е, у шталата коњот, на нивата пасе коњот. Така е. Ворет, се поинтересно и поинтересно станува. Колку немате 18 години, не продолжувате да гледате емисијата. Шесто прашање. Кој од естрадата според вас гледа најмногу порно филмови? Зоки. Стефан. Стефан. Стефанатор. Не, гледа и он потврдува, ама ти сигурно гледаш поише. Сто посто. Не, он поише од мене. Гледам. Па не сме гледале заедно се, не можам да кажа. Гледам се слаб. Седно прашање. Зоки, што мислиш зашто Мандар долго време не беше во врска? Анализирај се. Па ја мислам дека Мандар се пронаоѓа себе си во оваа цела сексуална приказна. Мислам дека тип што сака да експериментира и мислам дека би го легнал за 15 минути. Па више помина 15. После емисија. Да, са, тоа се више пола сад, не. Не, мислам дека не се вака е маци посериозно, а девојките се плашат типови како него. Да, зошто да. Агресивен е? Па не е агресивен, но јас сум го анализирал и пред да ме викне што емисија. Добро. А он само се прави, има еден гард пред себе си за да не биде толку достапен до луѓето да не го повредат, си има едно стакло, каде што глуми дека е он не мачо тип, а едно срце поише од старлета. Тоа е ваше мислење, господине, јас. Така го почитувам. Тоа е така тоа. Ми се допаѓа што се буди љубов, тоа ми се. И ке се роди. Но сам пиштал, не провоцирај, молим. Мандаре, прашај го. Што мислиш со којот естрадата Зоки имал нешто повеќе од пријателство? Уф, со тебе, со Сергеј и со Боки. Вака. Моје мислење е тоа се, види. Бог е абсолютно... А 100% сум сигурен дека има и некој политичар на контото. 100% сум сигурен. Па се набројати три естрада. Тоа е естрада, ама 100% сум сигурен дека има политичар. Бог е абсолютно не е мој тип.
Моем... Сергей Паич, а Стефан, да. Не, за него съм 100% сигурен. Working relations. Да. Имаше нещо от дам. Моя мисля. Газът. Да. Не, а, девето прашение е апропо, защо е странните личности ги крият своите тайни връзки? Да ти кажем, аз съм се чудал кога ги има обидат. Ти не ми ка знаеш, да, зато те прошу. Така добро се кара с мене, дори аз съм се шокирал, защо да не кажеш дека се ебаш с Стефан Лазаров. А си яка пичка, нели? Или обратно. Я ви кажа. Защо се криеш? Защо мене ме става жълтой кожа? Зато, защото ти ги споя басите. Како то е, аз не знам, а ти знаеш. Сега. Мене ме нема уште ебено, се уште. Проблемот ама яй, па и не сумо е страда, ако хевиш. Проблемот со Зоран Василевски е што много шпекулира, затоа не го... Не, не, точно. Секоја моја информација е била точна. Можеш ли да изнесеш една врска која што е не се знае во јавност сега? Не се знае во јавност? Не се знае во јавност, па за таа врска. Елена Ристевска и фудбалерот Ватко Гроздановски. Што збори? Ексклузива е? Дали па, се уште? Не беше јавна тајна беше. Мислам дека не. Не ме не интересира. Ама за нив знам дека се шушкаше дека се одамна заедно и мислам дека она за тоа се развела. А била важена? Нека била мажена? Беше. Беше со Бојан. Бојан, да. Да ги гледаш. Еве ми последно овој дел. Направите ми три личности со кои ви имале веднаш секс од тестарата. Мандар, мандар, мандар. Мандар... Ме исече на тя! Та од естрадата... Не знам, ме убрах. Зоки, Зоки... Стефан, Зоки, даре дете! Види, Мандар обично ми пише после два ноки. Имаш докази? Имам. Да ги шо... Шо преч, ако си укривет ли си? Што носиш, како дозиш танги, ме? Зоки Фаци или Зоран Заев? Романтична вечер со Мандар, да или не? Ти ја некоја што сме пушала, да. Која е цената која што варира? Од 200 до 500 евра. Okay, за тебе излезе видео на кое имаш орален секс. Одговараме прашањето на Стефан Лазаров. Многу сте близко, прво да ви кажам. Па он е нареден. Ми се допаѓа. Не мести даре од преска на тя. Ајде, Дубај или Париз? Дубај. Дубај. Зоки Фаци или Зоран Заев? Јас. Не можам ни еден. Ајде, ајде. Зоки, Зоки Фаци. Игор Джамбазов или Жара 1-1? Игор Джамбазов. Любов или пари? Пари. Пари. Зоки, романтична вечер со Мандар, да или не? Да. Мандар, романтична вечер не. Со Зоки, да или не? Нема љутиш. Не? Немаме шо муаве да правим. Како не? Па немаме шо муаве. Немаме, имаме. Кога збориме за пиштоли, за... За пиштоли? За чистење пиштоли или како? Тоа е делот твојата работа. Не сум војник ми откава. Идемо, дај. Срцки. Седмо, Дарко Влокс или Марта Девин? Дарко Влокс. Дарко Влокс. Осмо, Ютуб или Редтуб? Редтуб. Па... Јомби. Ај Ютуб нека биде. Лаже. Нека биде Ютуб. Лаже. Манда Редтуб со Зоки? Да. Ајде бе, да, нека биде. Нека. Зоки, чао, Зоки. Е, ви тешко. Хелена Роза или Лила Филиповска? Двете. Ни едната, ни другата. Зашто? Па. Двете. Еве ја Хелена Роза, од Лила. Не. Да, да. Мандар Лила не би? Ни едната, ни друга. Десето. Водно за тренинг или не? Да. Да се бил на водно и на тренинг и у кола. Ти Мандар? Да, да. Дефинитивно. Вакцинација да или не? Секој со своето. Ја да. Силикони да или не? Да. Секој со своето. Джип или спортска кола? Спортска кола. Спортска кола. Не ми го сватевте прашањето. Спортска кола? Джип. Ја не го сватев. Отвориш кровот. Аха, аха. Така. И последно, легализација на марихуана, да или не? Да. Ја некој што сам пушала, да. Окей, тоа е тоа. Марихуана. Драги гледачи, сега продолжува Луто Пиперче. До сега се надам дека ви беше интересно. Ако ви било интересно, ставете лайк, пишете во коментар што ви е најинтересно од емисијава. А вие, дами и господа, односно господа, дали сте спремни? Ајде. Yes, of course. Очекувам повторно искрени одговори од вас. Е, прво прашање. Дали постои проституција во Скопје? Да. Дајте образложение малку, Зоки, што мислиш ти на лично искуство или како? Од лично искуство. Не знам, лично искуство постои. Откога постои човештото. Така да ускопи... И постои, постои просто. Зоки, дали имаш контакт до таквите девојки, ме интересува? Имам. Која е цената која што варира? Од 200 до 500 евра. Сат? Мандре 300.
Ја фискал не издав. Зоки, добро, тешко ли е да се добија таквите девојки, затоа што нели? Тешко се е, скоро даме, многу тешко да ги добиеш, затоа што не се движат преку ден, парадираат само ноќе по хотели и остали станови. Има ли вистина за тебе тоа што се збори низ град дека си макро? Но. Не? Па сега бројчињата што ги знаеш? Ја цел живот се дружам со проститутки и тоа ми е некоја карма, така да... Баш ми е супер што се дружам со нив, така да... Макро не сум, не изјам пари за тоа, али можам да ги запознам со некој богат бизнесмен кој е Мандар. И да си прават што си прават, а што ја врска со тоа, така? Мандар, мислам дека имаш најдобар нов другар. Да. Па со куриве ме купи. Просто после мене. Ке ме убие девојката, не зајбај таман фатив девојка на курви кура сечо. Чекај, девојката си остаеш дома. Па не, она за дома е. Епа, јас сум за јавност. А тебе ли трате шетам? Нели курви се, шо е работа? Јас сум курва. Ојде, дајде, ојде. Да, колку македонците имаат комплекс да се покажуваат кога излегуваат во ноќен клуб? Огромен комплекс имаат сите. Тргни брат од се, ајде да не кажувам имиња, оке. Оце паре тргни од на Паскалици ти реков ми рече, тоа е класична. Па тоа треба да биде фама, а клошари не водо во очи немат. Се соберат 6 души, ќе купат еден мојот по 1000 денари, го мцкаат цела вечер кој бават во лигаат. Баш. Добро е првпат се сложивте на така е што реално така. Кој според вас најмногу заработува од македонската естрада? Никој. Како се викаше Жаре еден еден? Мајо. Да, се ја заработи кога даде заја пач. 300.000 аркеч клапти се, не заебај. Ке ги врати. Не знам шо правил, а лал нека му се. Најинтересно е, стварно, драги гледачи, не сме договорени, многу интересно испадна, што следното прашање ми е ова. Какво мислење имате на заработката од 300.000 евра од повеќе тендери на Жаре? Ама стварно го ставив ова, не сме договорени за да ми направи. Какво мислење да имам, брат? Нека му се сосреќа, нека си ги троши, тоа е тоа. Е, ја баш не мислам така. Имаше повеќе што умени од Македонија што стварно може да ги заработат тие пари, на кај краја може да ги подалат на... Ако бил доволно паметен за сам да ги земе, нека ги земе! Стефан е 100 пати подобар од Жаре да иде. Ја не викам дека не е Стефан подобар, ама очигледно бил по-паметен Жаре. Не, него да правиле дил бизнес. Е, па сега види, тој дил бизнес утре може да резултира со свирење музички овакви. Окей, имаш ли некакво инфо каков бизнес? Како? Имаш ли некакво инфо каков бизнес направил? Која е позадината на овие пари? Па перење пари. Да? Значи ќе некој ќе учи да свири клавир. А може и не знам, ама некој ќе заврши од Дизо. Не, тој Дизо свирење клавир, не знам. Стана жешко тука луто пиперче. Зоки, за тебе излезе видео на кое имаш орален секс. Кој го објави и како беше психички тие ден? Така, или бев ја, или не бев ја. Како не беше ти? Вака. Си офидно лепо во сајберкриминал во МВР. Си го пријавив, ако ги фатат, 50.000 евро од джеб, го носам Мандар на Малдиви. Ако не, тоа е тоа, не се правдам и... Ја мислам дека нема да платат, па што ти беше. И да не сум бил, и да сум бил. Ја, тоа е имагинација... Чеки, Зоки, сигурно објавил тој што се случува чинот. Види, сите ме прашуваат мене, а не прашуваат кој е типот на видеото. Епа, тоа цакав јас да прашувам. Типот на видеото е 1,90 м со коцки, ваков згоден. А ти од кај знаеш дека е 1,90 м со коцки? Тоа нема. Како да ви објавам? А значи не било тука снимано видеото? Кај да може било у Дубај. А, било у Дубај. Зоки, еве директно прашање, кој беше дечко? Не, смо ја не го познавам. А 1,90 м знае дека бил со коцки. Може твој снимател. Дали е? Со плочки, ме. Оди пред камера плочките ми ги. Зоки, ај вака, кажи само дали е македонец. Не знам. Не мислам дека е американски порно глупец. Не, бе, Србин е 100%. Ајде и Србин. Добро. Мандар, еве прашање за тебе. Што најмногу те воодушеви од тоа видео? Па не знам што ме воодушеви. Не знам што. Ајде кажи. Ајде кажи. Сигурно детално си го анализирал. Да, го анализирав. Знаеш што сватив? Дали мастурбираш? Не, само едно сватив. Дека ти уствари можеш да пушиш кур подобро него многу жени. Знаеш зашто? Знаеш зашто? Пошто ти знаеш што сакаш да се деша, ме разбираш? Тоа го сватив. Ако сакаш ќе те погодиш. После третото гледање на видеото. А, третото гледање. Со Стефан, со Стефан го гледавме заедно. А, па тогаш. Он дека спал. Па тука било тоа хаос. Прсканици. Мене многу брзо ми завршува емисија, ја имаше две прашања. Многу искрени луѓе имаш. Многу, да. Камо сите да бевте вакви, ќе направивме шоу од Македонија и ќе беше интересно се што го гледате. За колку пари ги учествувале во порно филм? За 50.000 евра. Да? Може да се слуша. Со Мандари 6. Само да не е педерс.
Može i trojka, sa odveže. Vidi, ti za pari bi glubalo u svijetu ovakav. Da, da, za pari, da. Ne vike pederski da je pederski. Pederski ne, nema pari. Baš diskutirao sa Stefan pred nekoj den za to. Ама не, не, пари за педерлук нема кај мене, али зашо не би глупо? Има. Зоки, ти каков тип на порно би снимал? Ја се замислам сега некоја порно сцена со мандар, го замислам, знаеш ако, како го прави она на стој на раце, па вака на дзит кој се качи. Добро. И вака скоро згуби тоа, може драп. Ама немам толкав курве, брат. Ке ти направим? Мало куренце, ја. Да, уште едно прашање како за крај. Ова е малце по-лайт, на страна ова. А, добре, може да се олабави. Зоки, со кој веќе никогаш не би снимал интервју? Знам нека ќе беш искрен. Со кого никогаш не би снимал интервју? Да. Со... Филип Пешевски. Со Филип Пешевски? Да. Зошто не ли бевте секако што треба? Зато што мислам дека доволно помонав кариера и му направи фантастична нели, промоција на спотот со Лила. И од тој ден, после два дена, ствари, после тоа што се деси, престава да комуницирам со него. Мислам дека ми најголема грешка во овој стадат. Чао, Филип. Мандар си поминал кој е Филип Пешевски? Ето. Добро. Ја мислите го споминав ово? Па ја не, пошто многу блиску со Соки ме се напам. Срам да ти е ти не може на ваќе. Ме трпа со ногата, тука не знам дали се гледа. Јас ви посакам многу среќа во понатамошниот живот, да имате многу дечиња, многу љубов и... Ке ставам матка се. Јас се никому ми. Тоа беше се за оваа вечер, драги гледачи, малку вулгарно, малку интересно, ама многу искрено. Само дека ви уживавте денеска тука со нас, ставете лайк и сабскрајб, поддржате го и Мандар, поддржате го и Соки, да навиваме за нив дека еден ден може би ќе бидат заедно во некаква си шоу или комбинација. Се гледаме повторно следната недела. Чао!